Со поставување на нови канализациони цевки во должина од 360 метри фи 200 се надминува проблемот со смрадејата, која се ширеше низ селото заради близината на испустот од канализационната мрежа. После низа реакција од местната заедница на село Пеклани, деновиве, со обштински пари се санираше лошата миризба. Јавното предпријатие Солидарност Виница од текот на 2016 година изврши реконструкција на дел од колекторскиот систем во село Пеклани, т.е. се догради колекторскиот систем и изградивме нов колекторски систем во должина од 360 метра. Профилот на цевките канализациони кои што беа монтирани е фи 200. Инвестицијата чини некаде околу 360 000 денари. Инвеститор е Општина Виница. Ова го направивме бидејќи беше барање од местната заедница од село Пеклани, бидејќи досегашната канализациона мрежа, тоест колекторот, се испушташе во река Пекланска во близина на населеното место и бидејќи се осеќаше миризба од канализацијата, ние продолживме за 360 метри и сега се испушта подалеку од селото и не се осеќа миризба која што би пречела во нормално одвивање на животот. Инаку, село Пеклани е комплетно покриено со канализациона мрежа. Единствено останува подобрување на системот за водоснабдување со нови бушотини за вода, со кои би се надминале летните недостатоци. А проблемите со загадувањето постепено се надминуваат со поставените колектори за автоматско хлорирање на водата.